Оваа девојка и незин пријател биле сведоци на застрашувачка глетка. Таа за дума раскажа како пред нивни очи старец му го скршил вратот на бездомно маче и го усмртил. Не можејќи да останат рамнодушни, грозоморниот чин го пријавиле в полиција. Ние отидовме таму и рековме дека сакаме да пријавиме убиство. Тие веднаш кренаа паника бидејќи мислеа дека се работи за убиство на човек, но кога кажавме дека е за маче, буквално се исмеја. И ни рекоа дека такво нешто не може да се пријави, дека не може да биде кривично дело, туку само може да се даде опомена на тој што го извршил тоа. Ова не ја обесхрабрило Магдалена, па после упорноста пред инспекторите успеала да докаже дека сепак во земјава постои ригорозен закон кој ги казнува луѓето кои малтретираат животни. Полицијата кривично го гонела старецот и после неколку рочишта во кои сведочеле очевидци, Велешкиот суд пресудил условна затворска казна за убиецот на мачето. Се надевам дека луѓето ќе добијат добра полука од тоа дека можат да сносат последици со нивните активности. И се надевам дека луѓето ќе разберат дека човек кој е способен да наштети на живот на кој не може да се одбрани, се луѓе кои се способни да наштетат и на друг човек. Тоа е веќе и на тоа посочуваат и социолозите и психолозите. Ова ја охрабрило Ѓоргиева да го формира Сдруженијето Гласот на животните. Неколкумина млади луѓе волонтерски згрижуваат болни и напуштени животни и апелираат се поретко тие да бидат жртва на несовесни граѓани. Во спротивно, казните за негрижа, напуштање или малтретирање се ригорозни и се движат од 500 до 2500 евра или пак 3 годишна затворска казна. Ги молат Велешани да го пријават секое насилство кој ќе го забележат. Со тоа што нема да пријават лицето кое извршува такво нешто, фактички тие го оправдуваат тоа дело, да не бидат само посматрачи на ситуацијата, туку да земат активност и да истрајат до крај. Ова не е прв случај во земјава, јавноста да се згрози од грозоморни малтретирања на животни. До сега не е обелоденето дали има осудителна пресуда за безчувствителните луѓе.